Dobrovečer, braća i sestri. Šesti den sme ovde so ista misla i cel. Секој ден плошта до те потесен за стотици срца што се посилно чукаат за Македонија. Излезете сите, ајде уште посилно да се обединиме, да не молчиме и трпиме да не гледаат помалку од луѓе, помалку од народ, помалку од држава, зошто ако држава немаме и народ не сме, ако јазикот наш не го зборуваме, тугинци сме. Овде сме сите собрани без разлика на нашата политичка определба, вера и национална припадност, како најосновно да ја заштитиме унитарноста на Република Македонија и се залагаме за пристапување во ЕУ и НАТО, но само со почитување на европските вредности и сувереното право на државата да си ги определи своите символи, како името, знамето, грбот, јазикот и националниот идентитет. Оваа се нашите четири барања зад кои застануваме. Бараме Европската Унија, без одлагање да ја прифати одлуката на правната Бадентерова комисија од 92 година, која утврди дека признавањето на државата под името Република Македонија не представува никаков терет и реална закана и е согласно меѓународното право и европските вредности. Ова е првото барање на граѓанската иницијатива од Могерини, ЕУ и НАТО. Бараме ЕУ исто така, без одлагање да ја почитува препораката од 2009 година на Европската комисија за отпочнување на преговорите на Македонија за членство во ЕУ, со што ќе го покаже лидерството и директниот придонес кон мерит системот на владењето на правото. Бараме од земјите членки и генералниот секретар на НАТО без понатамошно одлагање да ја применат едногласната пресуда на Меѓународниот суд на правдата и согласно истата да упатат покана за членство на државата во НАТО, со што ќе дадат придонес за стабилноста на регионот и собствен пример за владење на правото. Бараме од земјите членки на ЕУ да го осудат мешањето на премиерот со соседството во внатрешните работи на Република Македонија, што е спротивно на европските политички норми и правото на сувереност на државите. Цврсто стоиме во одбраната на нашата татковина Македонија. Оваа татковина е на секој што ја сака и што ја чувствува како дом. Да живее Република Македонија!